Советот на јавни обвинители како некласифициран го испратил извештајот за разрешување на Јанева до собранието, па следниот ден го класифицирале, што ги предомислило обвинителите да стават степен на државна тајна на извештајот каде е објаснето нестручното, несовесно и незаконско работење на шефицата на СЈО Катица Јанева, која е во притвор во Шутка осомничена за злоупотреба на службена положба и овластување. Пратеникот Илија Димовски ќе бара декласификација на извештајот за Катица Јанева, како би ја отворил за јавност седницата на комисијата која ќе треба да одлучи Јанева дали ќе ја разрешат од позиција шеф на СЈО. Мислам дека е најдобро материјалот да биде декласифициран, дека тоа ќе биде најдобро и за доверба на граѓаните кон собранието, но и за доверба на граѓаните кон правосудството во Република Македонија, за кое што не верувам дека било кога во овие 29 години имало пониска стапка на доверба. Разнесен е правниот систем на Република Македонија. Слушавме снимки во кои што се спомнуваат многу судии, слушавме снимки во кои што се спомнуваат многу обвинители, гледаме постапки кои што се надвор од закон во рамките на правосудните органи, гледаме двојни стандарди, исто обвинителство на еден начин третира едни странки, на друг начин третира други странки. Мислам дека најдобар лек за полека, полека да го враќаме правосудниот систем во Република Македонија во некои нормални рамки е да обезбедиме јавност во овие расправи. Досега извештајот во собранието го виделе само претседателот Талат Џафери и Димовски, како претседател на комисијата. Доколку Советот на јавни обвинители остане на ставот извештајот да биде класифициран, нема пречка комисијата да заседава, бидејќи од 13 члена на оваа тело, 10 имале безбедносни сертификати, како и замениците на членовите. Што се однесува пак за пленарната седница, Димовски објаснува дека таа нема да биде затворена за јавноста, а безбедносни сертификати нема да бидат потребни за сите пратеници, бидејќи парламентот ќе го разгледува извештајот на комисијата, а не извештајот на Советот на јавни обвинители. Седницата Димовски на комисијата ја закажа за вчетврток. Таа на почетокот ќе биде со присуство на јавноста, односно прва точка за гласање ќе биде дали ќе ја отворат или затворат. Сепак клучот за класификација, односно симнување на државната тајна, е во Советот на јавни обвинители.